Така, првите гости денеска ќе зборуваат на една интересна тема во Скопје. Пред неколку дена беше отворен меморијалниот музеј на илегални работилници за изработка на оружје во периодот од Втората светска војна. Со постојаната поставка Хероите на градот на Вардар. Авторка на поставката е Зоја Богдановска, виш кустос историчарка, а во студиото е и Валјон Салиху, портпарол на град Скопје. Добре ни дојдовте. Добре ни дојдовте. Може да започнеме од тоа каде се наоѓа музеот, каде е точно лоциран и дали се наоѓа на автентичното место каде што била всушност и првата работилница илегална за изработка на оружје во Втората светска војна. Да. Музеот се наоѓа на автентичното место, поточно во се наоѓа во подземниот простор кај што до 65-та година била сместена куќата и електромеханичарската работилница на Серафим Видовски. Денес е тоа просторот на Кеј Димитар Влахов и е сместена зад новиот археолошки музеј. На ова место, да, до 65-та година постоела куќата, меѓутоа со новиот урбанистички план на градот Скопје, тука требало да се изгради Стопанската банка, подоцна комерцијална банка и комплексот на културни институции, опера, балет, музичкото училиште, така да требало да сурне оваа куќа. Меѓутоа, Градскиот завод за заштита на споменици на културата и музеот на град Скопје дојдоа до идеја да се зачува подземниот простор на куќата, каде што била сместена илегалната работилница, и тоа да биде еден белек на градот и да бележи еден значаен период од историјата на градот од времето на НОП. Таа идеја се реализирала неколку години со смислен проект на архитект Александар Николски. Била зачувана оригиналната просторија на визбата и се додал уште еден простор, нов простор, кој што представува една воведна сала каде што тече основната приказна за тоа што представува тој музеј. Така. Колку беше битна идејата и зошто е битна идејата да се регенерира овој простор, да повторно, едноставно видиме и бидеме дел од овие работилници? Секако дека е битна, затоа што ваквите музеи се многу ретко, тоа постојано ги нагласуваме. Значењето им уште поголемо што се во реалниот простор, кај што била самата работилница, се е внатре опремено. Да, можеме да ги коментираме. Ова е куќата на Серафим Видовски. Ова е неговата работилница. Таа била така една мала просторија до самата куќа. Ова бил влезот во работилницата, значи она работилница кај што тој си ја работел. Ова е веќе дел еден изграден пред новиот дел од банката што подоцна се гради. Ова се фотографи од 65-та година пред да биде урната куќата. Она што следно веќе ќе можат гледачите да го видат, тоа се оние диверзантски акции кои што следат сега во приказната. Она што понатаму го раскажува изложбата. Така. Кажете ми, колку време функционирала оваа работилница во Втората светска војна? Дали за време на целата војна или пак не? Не, работилницата функционирала на почетокот на војната, некаде од август до декември 41 година, кога при една провала била затворена. Серафим Видовски бил испратен на интернација и токму затоа била затворена работилницата. Меѓутоа и за толку малку време тие направиле еден многу голем потврд, што вистина заслужува големо место во историјата и треба да се памети. И тој продолжува со својата активност дури 43-та година, кога се враќа од интернација. Меѓутоа, соработувал со многу други електромеханичарски. Не, ова е Серафим Видовски во моментот што го гледаме. Предходно течеа фотографиите на тројцата организатори на илегални работилници во Скопје. Тие сите биле членови на Комунистичката партија на Југославија и по директива на партијата основа таква илегална работилница. Така, тоа е прва работилница, но не е единствена во тој период. Не е единствена. Така, колку работилници имало? 3-4? Имало околу 5 работилници во градот. Била ова на Серафим Видовски, што била првата. Меѓутоа, тој немал алат за секакви изработки. Така да знаел во кого може да има доверба и имал неколку пријатели кои што држали исто такви работилници. И кај нив ги доработувал изработките што не можел во својата работилница. Добро било што сите биле тука во кругот на Стариот град и во близина на Камениот мост. И така да во вечерните часови тие ги правели тие изработки. Тука да ги спомнеме, еве, биле работилниците на Боголюб Димитриевич, на Стојан Лаврин, на браќата Попович, Антон Паскалов, на Бедрих Нолч Белка.
Така да вистина и овие работилници понатаму, значи кога бил Серафим испратен во интернација, тие продолжиле да работат и во текот на целата Втора светска војна и не биле никогаш откриени. И тоа е значено што борба не се водела само на фронтовите, туку и во самиот град. Така. Колку интересно вака кога зборувате, некако се обидувам да се вратам во некое тоа време и се обидувам да сватам каква била нивната филозофија на тоа да се направи, да се изработи некакво оружје и слично, на вистина интересно, дефинитивно. Биле вистина големи луѓе, големи патриоти, верувале во подобар свет. Сите знаеме каква е деструктивна фашистичката, нацистичката филозофија. И вистина не само тие, туку поддршката на целиот град, целиот град бил како еден човек. Значи сите им помагале, тие што знаеле за таа активност. Многу луѓе биле вклучени во тоа, пред се млади луѓе. Меѓутоа никогаш не успел непријателот, нели, да дознае кои се тие луѓе и да ги открие. Значи функционирале сите години. Ние во изложбата имаме таа приказна застапена и во каталогот, каде што неколку сведоштва се дадени токму од луѓе кои што учествувале во овие настани. И сето тоа што го раскажуваат, вистина се епопејски настани. На пример, кога оделе, нели, во оние диверзантски акции или во рудникот Радуша, од кај што тајно влегувале, изнесувале експлозивни материјали за изработка на убојни средства, бидејќи не можеле да одат, нели, по денес како ние што знаеме патот, ако се тргна од центарот на градот на кај Радуша, туку преку Вардар поминувале преку водата, бидејќи нормално имало и полиција на мостовите. Поминувале преку Вардар, вртеле околу 30 на 40 километри да стигнат до Радуша и на враќање натоварени секој со експлозивен товар од 40 на килограми се враќале по истиот пат исто до самиот Вардар. Вистина големи настани, големи случувања, големи херои и заслужуваат еве да бидат запаметени. Абсолютно. Јас и така ги делам тука оние громогласни херои што ги нарекувам, тоа се луѓето што ги вршеле диверзантските акции. Значи тоа биле разни тивки херои, да, тивки оние кои што во ноќните часови работеле во тие работилници. Со како фалат работеле? Што се имат на изложбата? Што е изложено? Дали се главно експонатите се однесуваат на алатот со кој што е работено или пак има дел и од она што било изработено од оружјето? Има. Значи, првата просторија што е она музејска, нели така? Што велиме, тоа е таа што сега гледат гледачите. Таа е изградена од 65-та година до 81-та, кога првпат бил отворен музеот. И таа гледате наменска сала, кај што има витрини, панори, информации потребни при поставување. Да. Еве колешката архитект Јасминка Намичева, која што го изработи дизајнот на изложбата, внесе и многу нови технички средства. Телевизори на кои што има можност многу повеќе да се прикаже од материјалот. На таблети има пред секоја витрина и понатаму веќе во оригиналниот простор пред секој амбиент. И на таблетите посебно е објаснен секој предмет кој што е на масите поставен. Значи секоја алатка посебно со кратки информации. Ова сега што го гледаме е таа панорама и во просторот е поставена една макета од куќата на Серафим Видовски со работилницата и околу дел од историските фотографии. Тоа што е во витрините сместено, тоа се токму оние изработки оригинални, кои што биле изработени во скопските работилници. И тука ќе сретнеме пеколни машини, индукторски запалки за активирање на бомби, различни видови, да, ова е она пеколна машина. Да. Ја стално викам дека тоа се најни изработки. Ова се мини за железници. Ова што го гледаме сега, тоа се индукторските запалки. Така, запалки. Лево тоа се едни дрвени подметачи, се ставале на шини за диверзија на возови. Шилците што ги гледате, тие се изум на Роберт Гајдич, еден од луѓето кои што имале голема улога во основањето на овие работилници. Едно многу храбро младо момче, кое што е многу млад, го губи животот. И тие се негов изум. Тие всушност служеле за дупчење на гумите на автомобилските возила. Да. Ова е еден безучен пиштол. Многу интересни експонати. Би го прашала да портпаролот на град Скопје Валан. Во суштина, колку пак од друга страна за градот Скопје овој музеј има улога и како вие лично ја доживувате, која е улогата на музејот? Значи, не само овој музеј, туку сите проекти од ваков карактер се во посебно значење на град Скопје. Значи, ова е некоја по-современа историја на градот, која што, за жал, последниве години малце беше оставена на страна. Значи, музејот постои од поодамна, меѓутоа никогаш не беше реновиран.
Значи, овој не е единствен проект кој што мислиме дека ќе биде подржан од град Скопје, значи има многу вакви проекти. Значи, самиот момент кога влагаш во самиот музеј, онака ти го дава чувството дека си веќе во тоа време, пошто ги гледаш таму, да, самите алати, а гледаш самата просторија. И некако, освен тоа што се враќаш на самото време, дента која беше отварањето, имаше луѓе и од 12-та бригада, така. Да, тие се малку, меѓутоа. Да, али да, семейства, да, нивните семејства, луѓе кои што кажуваат, кои што веќе биле дел од таа историја, некако онака ти дава посебно чувство. Затоа и овие проекти за самиот град се посебно. Така. Значи. Споменавте дека се реновираше, се реставрираше, цели две години се работеше на реновирањето. Што се реставрираше, бидејќи близината на Вардар го беше направила своето? Да. Така. Па знаете, за разлика од другите музеи, нели да кажам, што нормално функционираме, овој простор е под земја. И знаете, самото тоа поинаку влијае. Тука е близината на Вардар, влагата, времето. Ваквите простори барат постојана грижа. Знаете, ако ние и сега овој музеј го ставиме без никаква грижа, добро што еве градот Скопје има интерес, значи секоја година ќе се има таму разни потреби, нели да се води сметка да не се доведе како претходно до тој степен. Музејски стандарди па да треба да има мора, затоа што и современата музеологија си налага нови музејски стандарди, ние мора професионално да се поставиме, да не дозволиме повторно да дојде да се случи до такво нешто. Да, инако идејата за се обнови овој музеј потекнува уште од 14-та година, бидејќи град Скопје ги поддржува сите проекти што се врзани за големи проекти за градот. Еве јас како историчар што се однесува од историските изложби, тука се два датуми, 26 јули и 13 ноември. И ние секогаш имаме финансиска поддршка од градот. Така да идејата беше 2015 година да се отвори овој музеј по повод 70 години од обележувањето од победата над фашизмот. Значи градот Скопје да се вклучи со еден настан, што е пак од времето на НОП. Меѓутоа, кога се влезе во просторот и кога се направија сите оние пример, пресметки, проценки, се виде дека многу повеќе треба да се интервенира внатре. Старите паноа беа големи фотографии каширани на дрво. Има веќе оштетување физички, биолошки, влага ги имаше фатено. Предметите исто има доста површински оштетувања и ние некаде есента 2015 година ги повлековме предметите назад во музеот и тука беа подложени на стручно чистење на секој предмет кај што требаше се интервенираше малку повеќе и сега се веќе заштитени, вратени назад во просторот и ние се надеваме дека секоја година со повторна грижа или интервенција таму кај што треба. И градоначалникот исто е расположен, ние разговаравме на самото отварање и баш ни е драго што ите сериозно ќе се пристапи кон тоа самиот музеј да има и подолг век и да биде попристапен за посетителите. Одлично, кога сме веќе посетителите, ми претпоставувам она што ги интересира нашите гледачи. Од кога до кога работи музејот? Дали е тоа секој работен ден, како одат посетите и слично, за да евентуално може да дојдат и да го посетат музејот? Значи, моментално музејот работи од понеделник до четврток, од вторник до петок. Другите денови обично е преку телефонски број се резервира, али обично ваквите музеи се со посебен интерес на школите. Сега очекуваме кога веќе ќе почнат школите да има повеќе поголем интерес и од самите наставници, така да од тој период веќе ќе почне и посериозно да. А од пролета веќе ќе има и повеќе услови да се седи во просторот, ќе биде и потопол. А инако мислам дека едукацијата ќе се го направи своја, таа една и од целите на современите музеи едукацијата. Иднината музеите ја гледаат во едукацијата, преку која што не само што се учат децата и од разни целни групи и возрасти, што е тоа музеј, туку ние на тој начин создаваме една публика. Така да веќе е подготвена и PowerPoint презентација, прилагодена за детска возраст и само го чекаме моментот да почнат децата на училиште, еве нека е повики до училиштата. Да се знае дека може да се обрата до нашиот музеј да се организира. А работни часови се извинувам, рековте од вторник до петок? Да, од 10 до 18, меѓутоа сега е да се уште ладно, така да по неколку часови. Подскратено е малку работното таму, време, да. Еве за еден почеток, меѓутоа секој може да се обрати до музеот на град Скопје и во секое време да биде таму и отворено, дали да примиме група, поединци. Така. Направен изработен и каталог, дали ќе можат посетителите да го добијат, да го погледнат.
Да, да, секако. Одличен е каталогот, да, каталогот, се уфатен. Да, каталогот е бесплатен. Финансиран е исто од град Скопје. Така. Го подготвивме во декември, го објавивме на крај на годината. Сега сме така во некоја фаза на подготовка и на одиплијанче, кој што ќе се печати во многу повеќе примероци, тоа ќе се обновува како ќе се троши и ќе биде наменето токму за учениците. Значи, секој ученик ќе може да си добие еден таков примерок и да му остане во трајно сеќавање тоа што ќе го види таму. Друго е теоријата во училиштата, меѓутоа кога нешто ќе се види така на лице место, да, кога ќе ги вида таму предметите, алатките. Тоа е нешто што се памет. Тоа е нешто што се кога ќе го запамета. Тоа е тоа. Функционално знаење, што зборуваме. Во секој случај, големо задоволство беше што ви имавме во нашата утринска програма. Навистина интересна тема, нешто што... Не секојдневно. Не секојдневно, дефинитивно. Ви благодариме многу што бевте дел од утринска радио.